Овен, хороскоп за август. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само тоа што ти резонира. А верувај си најмногу на себе си. Па да започнеме. Август ти носи нова сила. Како огнен знак, повторно ќе се чувствуваш како себе. Полн со енергија, желба за напредок и страст. Но овој пат ќе имаш и повеќе мудрост, да не ја трошиш енергијата каде што не ти се возвраќа. Љубов и односи. Ако си во врска, август ќе биде месец на вистински разговори. Можно е некои стари нерешени теми да излезат на површина, но тоа е твојата шанса за продлабочување на односот. Ако си во стабилна врска, може да очекуваш убави моменти, патување или обновена блискост. Ако си слободен или слободна, привлекуваш внимание каде и да се појавиш. Но внимавај само кого пушташ близу. Не е секој достоен за твоето време. Особено околу 12 август можеш да запознаеш личност со потенцијал за нешто подолго. Кариера и финансии. На работа, август е месец за акција. Ќе добиеш шанса што одамна ја посакуваше. Проект, нова можност или покана за соработка. Но ќе мора сам или сама да покажеш иницијатива. Ништо нема да ти падне од небо. Финансиски, може да имаш неочекуван прилив околу 18 август, можеби враќање на стар долг или дополнителна заработка. Искористи го тој период, за да поставиш поцврсти основи и не трошете на импулсивни купувања. Здравје и енергија. Твоето тело бара повеќе движење, но и одмор. Ќе се чувствуваш физички подобро ако ги намалиш обврските во втората половина на месецот. Внимавај на главоболки или притисок, особено ако често ја потиснуваш лутината. Практикувај кратки паузи, вода и тивко време за себе. Предизвици и совети. Главниот предизвик ќе ти биде трпението. Не инсистирај на сѐ да биде веднаш. Некои нешта, иако доаѓаат со одложување, ќе бидат подобри отколку што си очекувал или очекувала. Но не се бори со луѓе, бори се за своите цели. Дозволи светот да види колку можеш, но не се објаснувај премногу. Најдобри периоди од 5 до 10 август. Одличен период за љубов и блискост. 15 до 20 август. Одличен за финансиите. И 25 август. Интуицијата ти е силна, слушај го внатрешниот глас. И овој месец, твојата огнена енергија ќе биде твојата супермоќ. Користи ја мудро. Август може да биде пресвртница ако го одиграш со срце и трпение. Ти си подготвен или подготвена за следниот чекор. Само не заборавај, не мораш да трчаш, ако веќе одиш побрзо од сите. Ви благодарам.